Кардиолошкиот центар во Охрид доби современ ехоапарат наменет за секојдневна дијагностика, ехокардиографија и ехоколор доплер. Недостигот на педијатри и одбивањето на лекарите од Струга да ротираат во Охридската општа болница се причината што детското одделение во Охрид е без 24-часовна хоспитализација, посочи министерот Сали. Првиот тим за спасување од 40 лица од Дирекцијата за заштита и спасување од синоќа се на терен во градот Адијаман. Се прават подготовки за вториот тим. На самиот старт на натпреварувачката сезона, охридските стрелци настапија на Меѓународниот куп Војводина 2023. Времето утре сончево и студено со температура до 4 степени. Следевте една минута вести на Охрид Ньюс.